Звуците на џез музиката од самите нејзини почетоци во Ню Орлеанс од 20-тите години на минатиот век, па се до звуците на современата македонска и светска џез сцена, ќе бидат дел од утрешниот концерт на џез музика во Штип. Во организација на Здружението на џез музичари и слободни уметници, утре во Универзитетскиот ресторан на 5 јули, значи среда, ќе се организира џез настан на кој ќе настапат Кирил Кузманов, Гордан Спасовски, Кирил Туфекчиевски и Виктор Филиповски. Инаку, ова не е прв џез концерт во Штип. На 30 април, по повод Светскиот ден на џез музиката, се одржа низа музички настани на УГД, со кој беше одбележан денот, а џез се свиреше и на прославата на 10 години УГД, како и на новогодишниот концерт на Музичката академија. Во Македонија џезот се појавува во годините по Втората светска војна, десетина години по првата појава на џез клубови во Европа. Утрешниот концерт ќе биде своевидна акустична интерпретација на традиционалната форма на класичните стилови на џезот. Концертот започнува во 21 часот, а влезот ќе биде слободен.